Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Штрумфовите и дрвото со златници. Кој може да биде тоа? Оди си. О, мамо! Гаргамел, ти кажав да се ослободиш од оваа мизерна вреќа со болови. Добро знаеш дека мразам мачки. Не, мамо, мамо, јас... А што е со оние гнасни мали штрумфови? Успеа ли да ги фатиш? Па јас... Јасно ми е. Без мене ништо не можеш да направиш како што треба. Ќе им ја најдам слабоста што ти уште не си ја забележал. Да видиме. На штрумфовите не им требаат пари. Тргуваат и си делат стока за стока. Ха! Мора барем едно од малите ѓаволчиња да има малку старомодна алчност во срцето. Така? Така, мамо. За среќа, тука ја имам најдобрата формула за смачкување штрумфови. А, еве ја. Дојди, Гарги, како што правевме кога беше мало мамино синче. Уга, шака, вака, вака. Уга, шака, вака, вака. Ајде, тргни, кон штрумфовите оди. Во некое штрумфско срце алчноста води. Сега ќе добиеме нешто. И неколку штрумфови. Кој рано рани, тој огладнува и две пити граби. Ова е најштрумфавата миризба што сум ја помирисал. Од каде се појави? Леле, ова сум јас. О, а ова е превкусно. Чекај штрумфовите да ги пробаат. А зошто да го трошиш сето ова на нив? Кој си ти? Јас сум вистинскиот ти, пријателе. Ако си паметен, ќе ги задржиш златните чоколатца за себе. Но штрумфовите секогаш делат. Еј, виж што нема да постигнеш ако размислуваш така. Што ако има суша и сета храна се исуши? Што ќе јадеш тогаш, а? А? Имаш право, добра идеја. Подобро да си ги штрумфнам за црни денови. Сѐ уште ме бидува за работава. Леле, што е ова? Нешто вкусно! Доаѓа од куќата на Алчко. 302, 303, 300. Леле, мајко, ова изгледа одлично. Алчко, стар пријателе, може да ни дадеш малку, те молам? Секако, лутко. Чекај, опамети се, пријателе. Ако им дадеш еден прст, ќе ти ја земат цела рака. А не, чекајте, јас се премислив. О, но мириса многу вкусно. Да, не може барем малку да грицнеме? Па... Зошто да им дадеш нешто за џабе? Да, зошто да ви дадам нешто за џабе? Боже, одеднаш Алчко изгледа многу алчно. Не сака да ни даде нешто за џабе, но ние немаме ништо. Не, не е така. Еве, Алчко, ќе ти дадам цел лонец штрумфинки за едно чоколатце. Ова е ситна боранија. Побарај нешто поголемо, неговата труба. А да ми ја дадеш твојата труба? Мојата труба? Но мојата труба е моја труба. Ако нема труба, нема договор. Добро, добро. Еве, земи ја. Една за мене, една за тебе. Јехеј! Виде колку лесно беше. Да, просто како грав. Само ти дружи се со мене, другар, и ќе бидеш богат штрумф. О, мајсторче, баш штрумфот што го барав. На кровот имам дупка што треба да се поправи. Извини, Велен Штрумф, но ќе му ги продадам сите алатки на Алчко за две златни чоколатца. Златни чоколатца? Подобро да дознаам што се случува. Следниот? Здраво, Алчко. Избогум, стар пријателе. Разделувањето е толку слатка мака. Но ова е многу послатко. Јуху! О, кој е, не гледам. Текнувало, каде ти се очилата? Извини, Велен Штрумф, само што му ги продадов на Алчко за едно вакво. О, здраво, Велен Штрумф! Што се штрумфува? Па, Алчко, малку сум загрижен за сиве овие чоколатца. Можеби треба да тестирам едно, за да видам дали сè е во ред. Немој да попушташ, собери му сè што има. Извини, Велен Штрумф, но ќе мораш да ми платиш. Да ти платам? Боже, Велен Штрумф ми се налути! Па што? Наскоро целото село ќе биде твое и тој ќе прима наредби од тебе. Штрумфови, дојде време да ги изедеме нашите златни чоколатца. Боже, ова заврши многу брзо. Да, што ќе правиме сега? Јас не можам ништо. Сите алатки ми се кај Алчко. И сите мои изненадувања. И моите тегови исто така. И моето едно единствено плашило. Ми текна, ќе му кажеме на Алчко дека сакаме да ни ги врати работите. Ќе не разбере. А, Алчко, стар пријателе, гледаш дека имаме голем проблем сите овде. Освен ако не ни ги вратиш нашите работи. Боже, штрумфови, кога вака ќе ми кажете... Нема шанси, договор си е договор. Извинете, штрумфови, договор си е договор. Јас мразам договори. А, изгледа овие работи ти значат повеќе од нас. Да, мислевме дека си ни другар. Ајде, штрумфови. Боже! Ама доста, не ти треба. Не ги бидува за ништо. Ти имаш сè што животот може да ти понуди. Живеј малку. Ќе се обидам. Можеби ќе направам нешто со алатките на мајсторче. Сега си вистински крал на селото, зар не? Можеби ќе зајакнам со теговите на Лутко. Така, туркај повисоко, повисоко. Ете, гледаш колку беше лесно. Што сакаш да направиш, да ме убиеш? О, извини. Многу ми недостасуваат. Дури и муртењето на Муртенко. Мислев дека им ја зеде штрумф топката. Им ја зедов. Еве! Тоа е шишерка. Гледаш, не им требаат многу работи да се забавуваат. А жити штрумфот не ми требаат ни мене. Еј, штрумфови, еве ви ги вашите работи. Си се шекнал, штрумфо? Веќе не. Работиве вредат цело богатство. Моите другари се моето богатство. Сега губи се. Еј, престани, доста е. Алчко, што е? Зошто замавнуваш? О, Велен Штрумф, можеби нема да ми поверуваш, но еден мал црвен штрумф постојано ми кажува да бидам алчен. Сѐ започна кога го најдов чудното дрво и го изедов првото чоколадце. Чувствувам дека ова масло е на Гаргамел, но верувам дека ќе се ослободиш од магијата ако продолжиш да бидеш великодушен. Па што чекате, штрумфови? Земете си ги своите работи. Фала, Алчко. Фала. Оваа добрина ме убива. О, Алчко, сите те сакаме. Ти беше најбогатиот штрумф на светот, а сега ја оплеска. Ја оплеска! Ура! Штрумфовите повторно победија. Ура! Алчко веќе не е алчен! Ура! А сега е време да му се одолжиме на Гаргамел за неговиот великодушен подарок. Да! О, расположи се, Гарги. Моето магично семе за алчност ќе се погрижи за гнасните мали штрумфови еднаш засекогаш. Е, навистина? Да. Сега веројатно се уништуваат еден со друг со својата алчност. Ти си гениј, мамо. Да, знам, да, знам. О, дрвото со златници! Но како се појави тука? Брзо, затвори ја вратата! Не, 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 немој, погледни, на паричките има моја слика. Немој, немој! Веднаш влези внатре! Леле, колку убаво мирисам! Да, прекрасно! Мое! Не, мое! Мое! Мое, мое! Мое, мое, мое! Мое! Нека си ги земат сите пари. Јас сѐ уште сум најбогатиот штрумф на светот. Ла, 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 ла.